добар ден. Ве поздравувам во оваа прва емисија од новата сезона на емисијата Ваш термин и се надевам дека и денес, впрочем и во секоја емисија од оваа сезона, ќе го задржиме вашето внимание со сето она што ќе ви го понудиме како информација. А знаете, сите оние кои што следите оваа емисија дека е тука за вас, односно сите сме тука за вас што ја реализираме оваа емисија за да ве информираме за сите проблеми со кои што се соочувате секојдневно, а за таа цел секако во нашето студио ќе имаме гости кои што ќе бидат доктори, специјалисти, невропсихијатри, психијатри, психолози, физиотерапевти, нутриционисти и сите оние кои што ќе можат да допринесат со секоја информација за да или превенирате во однос на вашето здравје или пак навреме да побарате помош и некоја од проблемите да биде навреме излекуван и истретиран. Ова прва емисија од новата сезона некако мора да започнеме со она што навистина веќе година и пол не е наше секојдневие, а тоа е пандемијата на коронавирусот. Нели никако да се реши овој проблем и никако да се средат работите. Веќе сме во четвртиот бран според официјалните информации од Министерството за здравство. Некако сме на некое рамно плато од овој бран, да се надеваме дека нели ќе почнат да се намалуваат бројките, меѓутоа затоа ја правиме оваа емисија за да доставиме повеќе информации околу моменталната состојба, значи каква е, околу она што е актуелно веќе неколку дена поред дека навистина имаме многу број на починати лица дневно и сме први по смртност по број на жители во Европа. Потоа околу протоколите за лекување, како се кај нас и нормално да направиме една компарација за Делта сојот, бидејќи како што нели се најавуваше дека ќе биде многу позаразен и многу повеќе компликации ќе предизвика. Има малку подолга најава, а за таа цел веќе со мене во студиото доктор Злата Мехмедовиќ, кој што е специјалист по трудова медицина и тука е денес да одговори на овие прашања и да започнеме оваа прва емисија. Добро дојдовте. Добро ве најдов. Так. Драго ми е што ја повторно со вас ја почнувам овата сезона. Па не знам, некако стана и вообичаено да разговараме на една иста тема веќе подолг временски период, а се надевавме дека многу побрзо ќе затвориме. Меѓутоа тоа не се случи. Полесно ми е некако со вас да ги разговарам овие работи, бидејќи некако со вас и разговаравме за оваа тема, па некако ги компарираме работите што се били од почетокот, па негде на летото беше лани, па на почетокот, па зимата и така натаму. Сега сме веќе четвртиот бран, како што кажав, во некое плато сме. Вашето видување, каква е состојбата моментално? Па еве како што кажавте, значи имаме некој континуитет на тоа како ја следиме ситуацијата и како коментираме по однос на тоа каква е епидемиолошката состојба. Во моментов можеме да кажеме дека се наоѓаме во фаза на пандемијата кога имаме релативно стабилизирање на состојбата. Бројот на новозаболени е еднаков на бројот на оние кои што се оздравени и речиси бројката на оние кои што се водат како моментално инфицирани, односно како активни случаи, е речиси идентична и тоа ни дава за право да помислиме дека можеби се наоѓаме во фаза која што е во надолна линија на движење на пандемијата. Меѓутоа, никогаш не можеме да се опуштиме и да кажеме дека се зависи од тоа како се движат бројките и дека бројките можат да имаат свој континуитет. Како што е овој континуитет во надолна линија, најверојатно дека треба со внимание да ги следиме крупните епидемиолошки настани во државата, а тоа се, јас често пати повторувам, школската настава со физичко присуство на децата, пописот кој што не смееме да забораваме дека се одвива и кој што може да биде крупен епидемиолошки настан и секако престојните локални избори кои што ќе бидат дополнително причина да можеме да размислиме дека поради зголемената раздвиженост и групирање на населението може да имаме негативен одраз на епидемиолошката слика. Во наредниот период, особено поради ова што се однесува до училиштата, до физичкото присуство на учениците во училиштата, предпоставам дека кон крајот на септември или почетокот на октомври можно е да имаме влошување на епидемиолошката состојба, затоа што реално очекувањата се дека таа трансмисија на вирусот во затворен простор може во одреден момент да ескалира. Вистинскиот момент кога може да се очекуваат негативни бројки се токму крајот на овој месец и почетокот на наредниот. Доколку тоа не се случи, можеме да кажеме дека прилично стабилно сме го поминале процесот.
И дека сме имале ефикасни мерки во училиштето, доколку не, тогаш ќе треба сериозно да размислиме за тоа што би требало да се прави. Знаеме дека има 3 начини на контрола на пандемијата во училиштата, односно 3 сценарија кои што се предвидени, а тоа е со физичко присуство, со хибриден систем со физичко присуство и со онлайн настава и само со онлайн настава. Ќе видиме понатаму како ги се одвиваат работите. И во случај да има ескалација на епидемиолошките бројки, тогаш ќе треба дефинитивно да се размислува за промена на моделот. Не, тогаш би требало, претпоставам дека заради сите онаа безбедност околу ширењето, да биде исто како и минатата година, можеби онлайн поголеми во оделенија. Мислам дека постепено ќе се оди, мислам дека ќе се оди на хибриден систем, да се проба комбинирано да биде онлайн настава со физичко присуство, а крајната мерка нормално доколку имаме таква ескалација на настаните, да има исклучува само онлайн настава за учениците. Пред да започне овој четврти бран, потенциравте нели на медиумите дека Делта сојот е навистина многу позаразен. Вие дури упатувавте апел, некаде беше уште јуни месец, ако не се лажам, дека навистина треба да бидеме предпазливи, дека овој сој е навистина многу позаразен и предизвикува навистина многу поголеми, потешки и поинакви компликации. Какви се сознанијата бевте вклучени на почетокот нели во ковид центарот кога започна сега со четвртиот бран? Како можете да го опишете овој Делта сој? Како е и пошто е поразличен од оној претходно што беше? Да, уште во јуни месец апелиравме да се подигне свесноста за вакцинацијата и потребата од вакцинацијата како една од основните мерки согласно која можеме да ја контролираме пандемијата и да го ублажиме порастот на новозаразени во државата. И за жал споро се одвиваше тој процес до моментот додека навистина Делта варијантата не стана доминантна во дневната статистика на новозаразени случаи и тогаш почна да се полнат болниците. Во болниците основно што можеме да истакнеме, односно да потенцираме како она што е различно од алфа варијантата е дека се повеќе млади се среќаваат во болниците. Кога беше алфа варијантата, беше навистина чудно да видите млад човек на оделение кога имаше некој тако што е хоспитализиран на возраст помеѓу 30-40 години. Дури беше чудно за нас дека воопшто требало и да се хоспитализира или која е причината за хоспитализација. Многу ретки беа таквите случаи, сега тоа не е случај, многу почесто се среќаваат таквите случаи. И втората многу битна разлика која што ја гледаме кај Делта варијантата е тоа што многу побрзо ескалира клиничката слика на полошо и потребни се некогаш и само неколку часа, практично во текот на денот се менува состојбата. И тоа е една од работите која што сериозно загрижа за тоа што е потребна континуирана нега и мониторинг на пациентот, бидејќи навистина не знаете во кој момент работите ќе тргнат полошо. А во однос на инкубацијата дали има разлика, бидејќи порано нели се претпоставуваше дека обично 14 дена се чека ако има некој контакт со... Не, многу е 14 дена, мислам дека 5 до 7. Не, и претходно беше. И претходно беше? Периодот на инкубација беше 5 до 7 дена. Дали е исто и со овој? Кај Делта варијантата, статистички, и она што е според анализите докажано, е дека речиси е преполовен бројот на денови што е потребен за инкубација, односно за инфекција. Побрзо се јавуваат симптомите, многу е полесно да се создаде вирусниот полнеж. Дуплиран е речиси вирусниот полнеж. Значи, кога ќе кажеме вирусен полнеж, тоа значи дека многу поголема количина на вирус се наоѓа во вашите дишни патишта, а таа количина на вирус е директно поврзана нели со начинот на кој што може да ја направи инфекцијата и да се манифестира преку клиничка форма на болест. Тоа се основните карактеристики. Имаше две мутации, го викаат двоен мутант вирусот, тоест варијантата Делта од коронавирусот. И тој двоен мутант имаше две мутации кои што беа основни за негови две карактеристики. Првата карактеристика беше неговата полесна преносливост, трансмисибилност од човек на човек, а втората беше неговата инфективност, односно зголемена инфективност. И едното и другото беше речиси дуплирано во однос на алфа варијантата. А кога станува збор за симптомите, дали се исти, бидејќи имавме случаи кои што кажуваат дека има проблеми во однос како симптоми во однос на типот на стомачен вирус. Да. Значи некако не знаеа дали Делта варијантата е
поинаква во однос на тоа како се манифестираат симптомите, и тоа уште од почетокот го кажавме. Така. Доколку претходно имавме покачена температура, кашлица, омалаксаност, губење на мирисот за слух, за вкус и за мирис, сега имаме малку поинаква слика. Прво и основно е течење на носот како симптом, болка во грлото, отечени лимфни јазли, после тоа доаѓаат симптомите како покачена телесна температура, кашлица, па губење на мирисот и вкусот како последен симптом. Имаме еден реверзен редослед на симптомите и како што споменавте, многу почесто кај делта варијантата има стомачни тегоби кои што се пропратени со повраќање и диареја и многу често во овој период се на мислење оние кои што ги имаат симптомите дека најверојатно се работи за некој стомачен вирус, предвидувајќи дека е можно да се ова некако есенско време да и биде присутен. Навистина вирусите во овој период сега посебно кога е доминантна делта варијантата, како да ги има се повеќе и повеќе и како да се размножуваат се повеќе и повеќе. Дали е резултат на промената на имуниот индивидуален капацитет на секој од нас, па дозволуваме практично и такви лесни инфекции многу лесно да се манифестираат кога нема висок вирусен помнеш на останатите вируси. Така да во овој период можеме да видиме секакви јадено-ириновируси, ириносинцитијални вируси, така да нема практично некаков тип на вирус кој што не е во средината и кој што не е опасност да ве зарази. Меѓутоа да не забораваме доминантен, најопасен, оној кој што е најважен за кој што разговараме е коронавирусот. И е оној кој што не загрижува, оној кој што не ги полни болниците и од кој што треба посебно да внимаваме. Не треба никогаш да забораваме или да релативизираме, или да кажеме дека се работи најверојатно за стомачен вирус или за некоја настанка или прехлада. Треба сериозно да се пристапи од причината која што претходно ја кажавме. Многу брзо се развиваат симптомите, многу брзо се влошува клиничката слика, една од причините за смртноста и нормално досното јавување на лекар. Односно сметајќи дека се уште сте во добра физичка кондиција и дека добро го поднесувате вирусот, ќе дојдете до состојба да ви треба сериозна кислородна поддршка, да имате веќе детериорација на другите органски системи, не само на белите дробови, и тогаш е многу потешко да се контролира текот на болест. Доктор Злата, никако кога станува збор за нашите медицински услови, секогаш луѓето не се сигурни како воопшто се третираат нели пациентите кога станува збор токму за COVID-19, бидејќи се зборува дека многу малку доктори се вклучени во лекувањето и третманот на пациентите, повеќе се вклучуваат лица кои можеби доволно не се компетентни да извршуваат работи во однос како нели кислородна поддршка и така натаму, значи ме разбирате што сакам да кажам, додека во соседството се говори дека токму поради тоа е високата смртност, додека во соседството во Србија можеме да кажеме, разговаравме претходно дека многу има зголемен број на заразени, меѓутоа некако смртноста е на пониско ниво од кај нас. Тоа би значило дека ние потфрламе во третманот со вклучување на повеќе доктори специјалисти или какво е вашето мислење? Од моето лично искуство, на кое што ја го имам на интерните клиники, не можам да кажам дека поддршката, посебно стручната од лекарите кои што беа инволвирани, се трудеше стручниот колегиум кој што ја координираше работата, да има доволен број на лекари од пулмологија кои што ќе ги ординираат и ќе ги следат пациентите на оделенијата за COVID и сметам дека таа поддршка беше континуирана. Поддршката на тие лекари беше од страна на лекарите специјалисти од соодветните оделенија, дали е тоа оделението за дерматовенерологија или неврологија или оториноларингологија или нефрологија, меѓутоа имаше сериозна поддршка и од тие лекари, навистина имаше една тимска работа која што според мене функционираше. Но тоа е така, вие каде што сте биле вклучени, меѓутоа не можете да тврдите за не можам да тврдам за другите, меѓутоа во овој дел од системот кој што ја го познавам и од кој што сум бил дел, можам да кажам дека принципот на организација на смените и соработката помеѓу лекарите беше на сосема високо ниво, кое што беше и повеќе од задоволително за да има квалитетен третман на пациентите. Дали и како ги третираме пациентите во однос на тоа кои протоколи се користат, можеби искуствата кои што се од Србија или можеби искуствата кои што се од останатите земји треба да се преземат кај нас за да се види кој е протоколот кој што е во тие земји имплементиран и да како таков се примени кај нас. Веројатно дека користењето на еден таков протокол кој што ќе биде унифициран, ќе го изедначи системот по сите основи.
и вие ќе немате можност да манипулирате со процесот на лекување, односно да импровизирате. Во таков еден случај, ќе имате точно стандардизиран однос кон пациентот, третман кон пациентот и доколку нешто тогаш е надвор од контрола, доколку имате и тогаш голема смртност, тогаш знаете дека протоколот ви е еднаков за сите пациенти. Тоа нема да биде причина за смртност. И може само да го промените, може да биде причина за смртност, можете да го промените и со промената на протоколот да го адаптирате кон некој подобар протокол кој што евентуално би намалил смртноста. Меѓутоа, во еден ваков сооднос на настаните, кога имате третман по протоколи кои што се уредени за одредена клиника на еден начин, за друга клиника на друг начин, навистина е малку потешко да го контролирате третманот на пациентите и да имате еден униформен пристап за тоа како треба да се третирате. Ме интересира вака кога додека траеше цела оваа пандемија, можеби честопати сум размислувала да го поставам ова прашање, меѓутоа некако потоа муабетот ќе се свртал во друга насока. Обично, нели, кога ги третирате пациентите, во текот на лекувањето се случува некој од тие пациенти да добие мозочен удар, да добие крварење на желудник, нели, што и беше случај. Како го третирате? Го третирате или дали имате сознание како што го третираат кога веќе ќе се случи нешто такво? Дали доаѓа специјалист, невролог или гастроентерохепатолог за да ја санира состојбата или? Апсолутно, значи тоа е начинот на кој што беше системот организиран на интерните клиники. Значи на нервното оделение имате специјалисти невролози, на гастро имате гастролози, на нефро имате нефролози и не е само во прашање како што кажавте вие мозочен удар или гастроинтестинално крварење, често пати имаме пациенти кои што имаат проблеми со шеќерот, па доаѓаат и ендокринолози за да ја ревидираат терапијата. Да, да напоменав само две од причини. Се користи конзилиарното мислење и се пара конзилиарно мислење. Дали се третира и проблемот плюс COVID? Да, се третира проблемот, значи без разлика. Сите симптоми кои што се јавуваат и кои што ја комплицираат состојбата на COVID. Сите се третираат. Сите се третираат. Значи доколку имате покачен шеќер и доколку истиот има потреба за конзилиарно мислење, односно за мислење и терапија од ендокринолог, се повикува ендокринолог да интервенира. Доколку имате проблеми со мозочен удар, односно имате невролошки испади, тогаш повикувате невролог за да го третира. И терапијата која што е во делот на тие дијагнози е ординирана од специјалистот со одредната област. Системот во делот на тој третман на сите пропратни болести функционира. Не можеме да кажеме дека тука имаме некакви отстапувања. И тоа не е причината за смртност. Основната причина е во начинот на кој што се третира COVID како болест, а не компликациите. Добро, што се случува? Каде се случуваат тие, како да кажам, пропусти во третманот? Што е проблемот? Дали луѓето касно бараат помош? Еве, например, сега ќе споредиме со Словенија. Во Словенија има многу мала смртност. Значи, дали тие луѓе кои што таму се третираат, сите се само здрави и се разболуваат или немаат никаков коморбидитет, па што? Една од основните причини, рековме дека е доцната јавување на пациентите. Тоа секогаш се потенцира. Меѓутоа, навистина, тоа е точно, затоа што и од лично искуство можам да кажам дека имаме видено пациенти кои што се носат со веќе вентилаторна функција која што е намалена за 40%, тоа значи дека 60% им е сатурацијата со кислород и навистина е тешко таков пациент да го контролирате. Од друга страна, имате пациенти кои што не се вакцинирани. Најголемиот дел од пациентите во COVID центрите, барем сега што ги видовме во последниот бран, беа невакцинирани. Зборуваме за дека 10% од пациентите кои што се хоспитализирани се вакцинирани, меѓутоа 90% од тие кои што лежат најчесто не примиле ниту една доза вакцина. Тоа значи дека 90% вакцината има ефикасност во однос на тоа како ја превенира болести. Затоа често пати апелираме до граѓаните да го сватат со односот на ефикасноста на вакцината барем преку хоспитализацијата и тешките форми на болест. 10% од тие кои што имаат тешка форма на болеста се тие кои што починуваат, а се вакцинирани. 90%, најголемиот дел од нив се невакцинирани. Така. Значи тоа е поентата. Тие се двете основни работи кои што се причина за големата смртност. Протоколите се дополнителен фактор кој што треба да се реши и мислам дека ќе се јави тоа размислување, тој разум, и ќе се направи консензус по однос на тоа, затоа што протоколите се пред се да го заштитите пациентот и да го заштитите лекарот
од одговорност, сакате од морална, професионална одговорност, од тоа да имате безбедност и сигурност во системот дека лекувате согласно протокол кој што е пропишан од министерството, односно од Министерството за здравство. Така. Сакам и да се обратам до нашите гледачи, доколку некој сака да се вклучи во разговорот, може секако да се јави на телефоните, испишани се веќе на екранот, од режија се надевам дека ќе ги вклучат гледачите, за да може нели да искомуницираме и да слушнеме можеби некое нивно мислење во однос на сето тоа што ни се случува веќе година и половина. Стигнавме до третманот и лекувањето и протоколите, стигнавме до нели големиот број на невакцинирани кои што се заразуваат. Ме интересира дали воопшто досега има некој кој што бил вакциниран, а немал никакви коморбидитети, а завршил фатално. Од моје лично искуство не. Така. Значи, само мал број на случаи во оној период кога јас сега бев додека беше делта варијантата, беа со 2 вакцини. Мислам дека се работеше за 2 случаи и еден случај имавме со само една доза на вакцина. Сите беа во стабилна клиничка форма на болеста. И да, нека биде гледачот на линија, и значително поразлично ја е текот на болеста кај тие пациенти. Значи, и низ клиничката биохемиската слика можете да го видите, тоа навистина е еден интересен сплет на настани кој што се случува во организмот кај оние кои што се инфицирани, барем од моје лично искуство, кај оние што се инфицирани, во однос на оние кои и примиле вакцина, во однос на оние кои што не примиле. Ајде да слушнеме кој е на линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Јавам од Охрид. Прашање до докторот, дали дојелки, млади мајки што дојелки треба да се вакцинираат? Дали млади мајки кои што дојат треба да се вакцинираат? Да. Добро. И претпоставам сакате да знаете со која вакцина би требало? Па би требало се, ако може. Добро. Ви благодариме. Фала многу. Препораките се дека се уште не се завршени испитувањата во однос на тоа дали доилките и бремените жени треба да бидат вакцинирани. Обично и кога се прават таквите испитувања, иницијални испитувања на лековите, во подмината фаза може да се направат овие тестирања, меѓутоа иницијално се прават за таргет групите, оние кои што се групи на интерес, а тоа беа повозрастните граѓани со коморбидитети. И врз основа на испитувањата што до сега се направени, се уште препораките се бремените жени и доилките да не се вакцинираат. Тоа не значи дека немаме случаи во светот на жени кои што биле вакцинирани. Кои што се вакцинирани. Дали би имало некоја штета ако веќе некој се вакцинирал? Од она што ги имам ја информациите баш од таа популација која што е вакцинирана. Прашувам за бебето, за мајката, претпоставам дека и не би имало нешто. Во основа секој лек може да биде тератоген, значи да оди на плодот, меѓутоа може да има компликации и по мајката, може да има компликации и по детето. Во овој конкретен случај немаме доволно докази да кажеме дека вакцините не се безбедни. Нити пак се и можеби па и штетни. Односно дека нема ни едно ни друго. Да, значи се уште треба да се направи анализа на податоците, за да може да кажеме дека може да се користат и кај таа популација. Најубавиот начин да го спречите ширењето на заразата кај таа популација, па и кај популацијата по 12 години, бидејќи вакцините, мислам на поголемиот дел од нив, се дозволени од 12 години па нагоре. Така. Значи, еве да одговориме уште еднаш на нашиот гледач, значи во секој случај треба да почекате додека нели официјално се направат истражувања околу вакцините, дали би имало некоја штета, еве конкретно за доилките. Доктор Злате, еве цело време се води кампања да се вакцинираат луѓето за да се спречи ширењето на коронавирусот. Според некоја статистика ние пред малку нели си правевме тука, ако навистина сме 2 милиони жители, ние негде сме околу 40% вакцинирани. 37%. 37%. Значи тоа е генералната популација. Секако дека е многу малку, значи гледате скандинавските земји прогласија победа над пандемијата со одредени рестрикции кои што се уште се на сила. Со 70% вакцинирани од генералната популација. И тоа се сериозни бројки. Ние речиси сме на половина пат со овие бројки, доколку сакаме тоа да го достигнеме, ќе треба пред се да ја надминеме магичната граница од 55%, која што според сите анкети укажува на тоа колку граѓани се свесни и совесни за да
примат вакцина и доброволно да се вакцинираат, останатите 45% се против вакцинација и тоа ќе биде навистина сериозен предизвик во наредниот период, за да можеме да ја убедиме барем 15 или 20% и да дојдеме над границата од 70%. Има уште еден проблем. 70% вакцинирани од генералната популација со оваа ефикасност на вакцините против актуелните соеви кои што се доминантни циркулирачки, нема да биде доволно за колективен имунитет. И тоа ќе биде дополнителен проблем. Значи, за да кога се разговараше за колективен имунитет, а тоа беше кога се создадоа вакцините, кога се уште се зборуваше за доминантниот вухански див сој, вакцините има ефикасност, доколку се сеќавате, на Pfizer 95%. Так, сега е намалена. Сега е намалена на 83%. Намалена е ефикасноста на AstraZeneca, намалена е ефикасноста на Спутник, намалена е ефикасноста на Sinopharm и на Sinovac. И таа намалена ефикасност практично го зголемува прагот на колективниот имунитет. И ако тој праг на колективен имунитет порано изнесуваше 70 или 75%, сега можеби ќе треба да изнесува 80 или 85%. А како што кажав, ние сме популација во која што само 55% од населението се про вакцинација. Добро, оние кои што го прележаа вирусот, не спаѓаат во некоја ваква статистика па да може некоја реална бројка. Прележување, како што можеме да забележиме во статистиките и извештаите од Институтот за јавно здравје, многу мал е бројот на некој кој што повторно се заразил, се реинфицирал по втор пат, по трет пат, па и дури да заврши. Има и такви случаи кои има, да, меѓутоа многу поретко, да. Некако како тие луѓе кои што го прележаа коронавирусот како да се побезбедни, позаштитени од инфекција, а кога се донесуваа мерките од страна на Министерството за здравство, кој смее да седи по капулињата, некако тие се тргнаа настрана, а се ставија оние кои што се со една доза вакцина, што практично исто како да се не вакцинирани. Апсолутно не. Не е тоа малку нелогично беше. Нелогично беше. Малку повеќе. Ама не, и од министерството признаа дека па нелогично. Дека е нелогична затоа сега се мерката. поправија, па од 1 септември веќе со 2 дози, од 1 октомври се. Ама кажаа зашто тоа го прават, за да го стимулираат процесот на вакцинација. Да, меѓутоа сепак не е во ред така да се кажуваат некои нелогични решенија кои што не соодветствуваат со реалноста. Апсолутно не е логично човек кој што имал примерно само една вакцина, да кажеме дека има подобар имунитет од тој што има прележано. Меѓутоа, сакам да земеме со резерва една информација или една воопшто теза дека тие кои што се прележани имаат речиси 100% имунитет без разлика на тоа каква форма на болеста имале. Знаеме дека 80% и можда 85% од сите оние кои што биле позитивни на коронавирусот има асимптоматска форма на болест. За да создадете квалитетен имун одговор, потребно е да имате добар вирусен полнеж, односно да имате количина на вирус кој што ќе предизвика добар имун одговор во вашиот организам. И добриот имун одговор се манифестира најчесто. Не секогаш, меѓутоа во најголем дел случаи се манифестира преку симптоматологија која што е карактеристична за активирање на имуниот систем. За нив можеме да кажеме, посебно оние кои што ја прележа барем средно тешка или тешка клиничка форма на болеста, дека е многу веројатно дека има создадено имунитет кон болеста. Меѓутоа, ајде да ги размислиме оние останатите 85% кои што имале асимптоматска форма на болеста. Или полесна форма. Јас знам во најмал број случаи голем број од мои колеги и пријатели, познаници кои што асимптоматски ја прележале болеста и кои што низ серолошките испитувања не покажале дека имаат титар на антитела. И сега повторно ставајќи ги во можност тие луѓе кои што ќе ви покажат позитивен ковид тест, односно дека прележале болест, а не знаеме каква форма на болест имале, не знаеме колку добро нивниот имун систем одговорил на болеста, да ги пуштите во затворени простори, на тој начин ги ставате во ризик. Значи, секогаш има аспект кој што треба да го разбереме. Што прикинал доктор Петличковски, имунологот, кога говореше на оваа тема, велеше дека и да не покажат антитела кога веќе вие ги проверувате, клеточниот имунитет ќе се активира кога ќе дојде во допир со вирусот. Тоа е теза која што треба допрва да се докаже. Светот се уште работи на откривање на систем за мерење на квалитетот и на клеточниот имунитет. Значи, се уште не постои начин да го докажеме прецизно
Така. нивото на клеточен имунитет во организмот, Знаете зашто на го лесна велам ова, комерцијална метода, како што го докажуваме тоа со хуморалниот Така. имунитет, односно со антителата. Знаете зашто го велам ова? Бидејќи нели кога се говореше за вакцините, овие вакцини создаваат повеќе, да не потенцираме сега нели Pfizer овие помалку, вие вакцинирајте се со секоја вакцина и не е важно дали ќе развиете антитела, ако дојдете во допир со вирусот ќе се активира клеточниот имунитет. Така се говореше. Тоа е од тезите. И така ние докторите говореа многу доктори од Србија, дека не треба да се проверува антитела после вакцинација, дали имате или немате, дека сигурно сте заштитени и така натаму. Јас сум еден од докторите кој што до ден денес нема проверено антитела, вакциниран сум уште во февруари месец, односно ревакциниран во март со Ќе се ревакцинирате со трета доза? Не, затоа што сметам дека нема потреба. Да. Значи, титрот на антителата се согласувам дека не треба да биде единствената единица мерка која што ќе го одредува квалитетот на имунитетот. Меѓутоа, земете го повторно другото тврдење. Сега има и друга страна на оваа теза, а таа друга страна вели дека луѓето не убедуваат дека преку титрот на антителата имаат добар имунитет се. Ако сакаме да имаме униформен став за она што го говориме, треба да ги прифатиме и двата типа на имунитет. Така. И да го прифатиме секое позитивно решение, односно секој позитивен случај на коронавирусот како дефинитивно имунизиран случај кој што може да одговори на предизвикот да биде повторно инфициран и да нема тешка форма на болеста, или ќе се договориме дека навистина имаме луѓе кои што појавија и реинфекции по еднаш и по два пати, откако веќе беа позитивни. Да. Значи беа позитивни и втор пат, беа позитивни и трет Па пат. дури имало и смртни случаи. Од аспект на тоа да го намалиме ризикот и можноста кај таквите случаи да се повтори болеста и да имаме тешки исходи, веројатно е дека препораката на CDC беше во насока на тоа да се вакцинираат и оние што ја прележале болест, затоа што на тој начин ќе создадат имунитет кој што е поквалитетен и од имунитетот што го имаат вакцинираните. Така, доктор Злата, немам уште многу време, а сакам уште ова да го фатиме, бидејќи навистина беше многу актуелно и нешто што се случи, што навистина не посакуваме никому да не се случи тоа што се случи во Тетово со модуларната болница. Многу информации имаше дека навистина модуларните болници се направени на брзина, непрофесионално, со многу пропусти и така натаму. Можев да забележам какви болници изградија во Србија, во Нови Сад и така натаму, значи болници навистина што наликуваат на професионални болници. Кај нас некакова како нешто импровизорно се направи на брзина. Сметате ли дека навистина тие модуларни болници не се соодветни за третман на пациентите со COVID-19 и она што се случи навистина можеби има пропуст или нема, не знаеме, ќе се види дополнително од истрагата, меѓутоа дали навистина дали имавте можност да влезете во модуларна болница кога се третира ковид позитивни пациенти и навистина дали воопшто од ваша страна вие како доктор можете да кажете дека навистина имаше услови да се третираат во овие болници пациенти? Значи, тука би сакал да опфатам два аспекти. Првиот аспект е на тоа, односно вашето прашање во однос на тоа дали треба да имаме модуларни болници како што се овие болници. Да. Бидејќи ние само тоа можевме на брзина да го направиме. Не само ние, цел свет тоа го правеше на брзина да бидеме на чисто. Во рок од 9 дена во рок од 9 дена во Вухан, во Кина, на простор од 34.000 метри квадратни беше направена болница за тие 9 дена која што можеше да хоспитализира преку 1000. Да, меѓутоа дали се исти како нашите? Тоа треба сега да го открие истрагата. Тоа е вториот аспект кој што сакам да го кажам. Дека се неопходни. Добро. Како аспект се неопходни. Да, моравме. Дека треба да бидат безбедни. Треба да бидат безбедни. Истрагата ќе покаже дали се навистина безбедни и дали има пропусти. Ако има пропусти, треба да се донесат решенија како да се подобри. Имавте ли можност да влезете во модуларната доинфективна? Имам во модуларната инфективна влегов кога се вакцинирав прв пат. Затоа што тогаш беше празна. Мојот третман на пациенти исклучиво беше врзан за интерните клиники. Затоа ве прашав дали воопшто сте имале можност да влезете. Меѓутоа, во однос на тоа како изгледа модуларна болница, како е изградена и колку е функционална, можам да го дадам примерот од модуларната амбуланта која што е еднаква на модуларните болници на клиниката на пулмологија. И можам да кажам дека навистина стандардите за прием и движење на пациентите, за прием и движење, а тоа се стандардите кои што ги пропишува Државниот завод. Се запазени? Државниот здравствен и санитарен инспекторат се запазени. Од тој аспект зборуваме за систем кој што е релативно нов, во кој што многу е инвестирано во светот
како систем кој што може брзо да се аплицира, Така. брзо да ги развиете капацитетите за здравството, но да се разбереме има времен карактер. Тоа не е трајно решение. Трајните И не може да биде се како што се, нели? трајните решенија се градат и се осмислуваат на сосема поинаков начин. Меѓутоа во оваа фаза од пандемијата, во оваа фаза во која што живееме како човештво, се Така. апсолутно неопходни. Така. Треба да бидат безбедни, да бидам краток и јасен, и истрагата ќе ги убеден сум дека ќе ги открие ќе видиме сите што проблеми како ќе кои се што случи. биле или ќе открие дека немало ништо во болниците, меѓутоа сепак ќе ја знаеме од поблиску причината поради која што се случи немили од настанот ето. Како ќе се одвијат работите ве како при крај сме да прогнозираме нешто, иако секогаш можеби прогнозите не излегуваат како што ќе кажеме, меѓутоа еве што очекувате вие сега еве на есен како што кажавте ученициве и така натаму. Ќе се зголемуваат бројките или пак можеби ќе се смири? Моето субјективно чувство, моето субјективно размислување, мојата субјективна емотивна интелигенција, како сакате, ми вели дека врз основа на оние податоци кои што барем допираат до мене, кои што ми прават некаква појасна слика за пандемијата, е дека не очекува еден долг период на овој бран. Така. Пред се поради тоа што предстојат зимските месеци. Меѓутоа, од сите информации кои што ги имаме сега се многу актуелни новите варијанти, новата варијанта Ми, новата варијанта Ламда. Мислите дека ќе дојдат и кај нас пак? Меѓутоа, тоа сакав да го кажам како поента дека сега во овој момент немам впечаток дека било која од тие варијанти на интерес ќе биде варијанта за загриженост. Кога беше делтата во прашање, имав сосема поинаков аспект на размислување и бев загрижен. Меѓутоа, сега во овој момент, сега сме септември 2021 година, јас сметам дека се уште нема причина за загриженост од било која од циркулирачките варијанти. Иако се најавува дека посебно Ми варијанта да може да биде една од поопасните, од она што ја го имам прочитано за Ми варијантата, се уште не ми влегува во сферата на варијанти на загриженост, така да се уште сум релаксиран од аспектот на тоа како ќе се развиваат идните варијанти. Многу од земјите веќе ги укинаа рестриктивните мерки и веќе почнаа да живеат нормален живот. Белгија, која беше друга, сега Данска, Шведска, да. Веќе околу 80% од населението ми се чини дека така се вели дека се имунизирани. Сметате кај нас со овој процент на вакцинираност и ако продолжи вака со незаинтересираност дека треба некои порестриктивни мерки да се воведат повторно за да нели се спречи ширењето? Се уште е рано да се размислува за рестриктивни мерки. Сметам дека е стабилна. Овие се доволни? Во моментот е стабилна состојбата во болниците. Доколку размислуваме за тоа како да го сочуваме системот, државата, капацитетите, ресурсите, финансиските, здравствените ресурси, во моментот имаме стабилна состојба. Доколку размислуваме за тоа да го спречиме вирусот на глобално ниво и да спречиме трансмисија која што е основна причина за појава на нови варијанти, сметам дека треба да имаме сосема поинаков пристап. Кина како земја беше земја кај која што и тројца заболени предизвикува локдауни, превентивни мерки, затварање на цели области по 20, апсолутно масовно тестирање, по 20 милиони жители да ставите веднаш во изолација. Меѓутоа, тоа е радикалниот пристап и тоа возможно навистина да имаат ниски бројки. Мислам дека ние, останатиот дел од светот кој што размислува многу повеќе проекономски, прокосмополитски, прокапиталистички, дека се уште не сме подготвени на таков концепт на размислување. Меѓутоа, тоа го носи ризикот на широка трансмисија на вирусот и создавање на нови варијанти и ова да трае во еден подолг временски период кој што јас според анализите што се направени од сериозни епидемиолошки институции во светот велат дека некогаш може ова би можело да потреба во наредните 30 до 40 години. Сега некако малку неоптимистички ова звучи, меѓутоа најверојатно ќе треба да се научиме да живееме практично со овие вируси и можеби и некои следни што ќе се Не, ја мислам дека треба да биде потик за да размислиме сериозно дали наскоро, набрзо сакаме со одлучни мерки да ставиме крај на можноста да трае 30-40 години, тоа значи да се договориме. Навистина да го прекинеме, да прекинеме трансмисијата на вирусот, да направиме систем на контрола на движењето на контактите, за да можеме да се вратиме побрзо во нормалниот живот. Инаку, ќе треба да го научиме нашиот организам на сите нови варијанти, да прерасне ова во една ендемска болест
и да може во наредните грипот, години, како и се потенцира. или останатите коронавируси. Ја најчесто го споредувам тоа со останатите коронавируси кои што се од 60-тите години па наму. 30% од сите настинки се резултат на тие коронавируси. Так. А ние денеска кога живееме во ваква ситуација, кога имаме динамичен вирус кој што брзо ги именува своите карактеристики и мутации, веројатно дека ќе му треба подолго временски период да стане ендемски, и тој период, реков ја, може да трае 3-4 години, но може да трае 30-40 години, по зависност од тоа. Ќе видиме еднината ќе покажа. Да се надеваме дека овој четврти бран нема да премине во некој пети, да има нели пат па повторен скок, да се надеваме дека граѓаните оние барем кои што нели сакаат да се вакцинираат, повеќето да се вакцинираат, за да можеме некако да го достигнеме тој процент како што нели го бараме за да имаме колективен имунитет. Така, за да имаме некој колективен имунитет, да можеме да се ослободиме од сеј, да живееме нормално. Доктор Злате, ти благодарам, разговорот навистина ни течеше многу, како да кажам, брзо и некако брзо ми поминува прво издание и навистина ми е задоволство што повторно бевте мој прв соговорник во новата сезона од ваш термин. Се разбира во некое друго следно издание, ќе се договориме за некоја друга тема. Се надевам дека ќе има можности и услови за тоа и дека навистина ова ковидот ќе не остане малку на мир. Бидејќи навистина, да, и ни се смачи. Пробавме еднаш, кога зборувавме за хобот, меѓутоа ете не ни тргна, моравме се вратиме повторно на ковид. Ви благодарам уште. Ви благодарам и на вас. Почитувани гледачи, толку за ова прводенешно издание на ваш термин. Се надевам дека успеавме, го задржавме вашето внимание. Може би имаше некој што не успеа да не добија да искомуницираме, меѓутоа затоа постои наредниот понеделник. Тука ќе бидеме за вас во 17:10 со нова тема и нов соговорник. Чувајте се, грижете се за вашето здравје, а ние повторно се гледаме, како што кажав, за 7 дена во исто време.